Иако беше најавено дека војската од денеска ќе биде распределена пред здравствените објекти за одржување на редот пред ковид центрите, министерката Шекеринска рече дека денеска се направени само консултации со одговорните органи и Министерството за здравство и дека од утре ќе се знае точно каде ќе бидат распределени припадниците на армијата кои треба да помогнат во обезбедувањето на здравствените објекти. Вчера председателот ја донесе одлуката и денеска ова утро Министерството за внатрешни работи координира со армијата и со Министерството за здравство за тоа кои луѓе каде ќе бидат распоредени. Така што јас очекувам врз база на побарувањата од Министерство за здравство во текот на утрешниот ден да започне распоредувањето. Но дали војската ќе биде распределена и пред банките, каде е неколку пати апелирано да се прави големо групирање, вршителот на должноста директор на ЦУК Стојанче Ангелов објасни дека станува збор за обезбедување на здравствени установи и дека никогаш немало план војската да стои пред банките. Во текот на денешниот ден, главниот штаб во кој што ќе учествуваат представници на Министерството за здравство, представници на полицијата и армијата, точно ќе определи каде и кога ќе излезат представници на армијата во поддршка на полицијата. Тоа, како што веќе нагласивме, не значи дека целокупната бројка која што е предвидена во одлуката на врховниот командант од утре ќе се најде на улица. Ќе излезат само онолку војници колку што е необходно во оваа фаза. Шекерински исто така извести дека со обарањето на Министерството за здравство од понеделник и 12 лекари и 20 медицински сестри ќе добијат поддршка од војните тимови кои актуелно работат во здравството.